Бабезиоза е болест од која заболува крупниот добиток и кучињата. Преносител на болеста се карлежите, а причинител е паразит кој ги напаѓа црвените крвни зрнца. Бабезија канис, значи паразит кој што паразитира во крвта на животното, поточно во црвените крвни зрнца, при што ги разрушува црвените крвни зрнца и со тоа доаѓа до појава на хемолитичка анемија. Кои се симптомите кај заболеното животно? Најчеста слика која што се јавува кај домашните животни е анемијата, потоа повишена температура, малаксаност, животното одбива да се храни. Кај говедата карактеристично е тоа што имаме абортуси се јавуваат, потоа самата мокрача има боја на јод, односно црвенишкава. Ако на време се воочи болеста, лекувањето е 100% позитивно. Терапијата се базира врз медикаменти кои болните животни мора да ја примаат. Како што тврдат ветеринарите, превентивата е најдобриот лек. Затоа и советуваат. Би им советувал на самите сопственици, значи, да стават редовно ампули кои што се против крлежи, каишки против крлежи и со тоа да ги заштитат своите миленици, а исто така и да се заштитат себе си, бидејќи оваа болест многу често е сретната и кај луѓето. Бабезиозата се среќава и во источниот регион, а со тоа и Штипскиот атар. Сезонска болест е. Се јавува најчесто сега во овој период и во текот на летото, кога крлежите се најактивни.